come ne mangia, sfuda mangia. Jako, jako. Deneska sme su otvorena tetratka, to je dnešnjo video go pravime spored nekoj primer šablon od prethodnoto naše video, šo pravime za kako da zvučiš kako sekoj автотюнер во денешно време, јала, мала, таму, мислам, конкретно беше за како да звучиш како нашите другарчина од Скопје, два бона и во то успеавме со многу малце мака. Али, јас сум не разочаран туку, значи, рековме ке го исличиме телефонот и сепак само... Ало, да, Стефан? Ео, снимам видео како да снимаш ако раста, а при тоа не знам да снимам како раста. А? Може, ама за 45 минути само да снимам, иначе ја имам исключено, за сега го снимам веќе видео, појке не пеам. Уште 45 пати, брат, пробав, уште 45 пати пробав и пак не ми иде како што треба. Е, тоа е, брат. Ако они е на трт па ти, абе, страшна работа е. Е, па тоа е, брат, море. Ти можеш, например, јадење да направиш ко Мартина, можеш од прв пат да направиш, ама ко Мартина, ќе направиш од 1000 пат. Аааа, така. Ако баба никогаш, бате! Да, да, ама ќе стигнеме полека, полека, ќе стигнеме. Ајде, пријатно сега да снимаме. Чекај, снимаш, снимаш. Моментално те снимам и тебе и ќе те ставам во видеото кај што ми го правиш овој муа, бе. Хвала многу, бро. Ајде, сега чао, брат. Со ноќари сум плюс 7, со ноќари. Е, као. Идемо според шаблон, што смо ранее урадили. Што смо ранее урадили. А он каже да ми мало причамо сад српски. Се... Док не дојде моментот да ми ту сгрешимо или направимо неку глупост или почнемо со овим акцентом, што значи сад прекидам српског. Осим ово да кажем да ќе скинути ове наочаре и стартоваќу со видео раста. Али не очеквате нешто јако. Тешко е да звучиш као раста. Бојава не ни се склапат заради тоа што неговиот глас е око мене манда, сюда манджа, јас тоа многу тешко и сега не можам да го изимитирам вичко него. Али ова нека види вака како неуспешен дел од мојот канал заради тоа што ако не успеш нешто нема да знаеш после дали ќе успеш нешто друго. Зато 3 дена бе блокиран. 3 дена бе блокиран со видео, со песнава, тоа е, со пењево. Значи, првиот ден ја испеав околу 30 пати, вчера испеав околу 40 пати ја испеав, мислам дека вчера. Плюс то Стефан ја поправаше можна 3 сати ја поправаше, джабе, джабе, джабе беше. Да не удугујем, не знам како се викат за, на српски за, да не должиме повеќе, одиме со туторијалот. Не бараме бит што е сличен на мантра, правиме директна реакција и рекреација на recreation на песнава мантра. Значи не бараме никаква матрица, пишиме Rasta Instrumental Неписмен Мантра. Јас веќе го најдов, мислам како што ви кажав, ова е битот. Rasta Mantra 2019, матрица Studio D. Значи Studio D си направиле матрица. Еден проблем е тоа што матрицава трае една минута. Втора работа е да напишеме текст. Текстов од Rasta се состои од некои 7-8 збора, а тие се джојнти, трева, вутра, Маријана, таму ганџа. Значи човеков посипајте го човече со ганџа, човеков. Посипајте го, све да е ганџа, све што постои. Абе све што ќе ти текне све ганџа.
To je ključov na pišenje pesni. Kako rast. E sad jaz kako što kažem prethodno, znači ja sam napravim nešto po moje i normalno to je povrzano sa jadenje, zaradi to što posljedno no, sam slab i sad da sam podebel. Ovo je samo mene za mene, ja si ih pravam dosta. I vo globala tekstov od pesnava, od pesnima od rasta se su to. Znači, ako sagaš da uspeš, upotrebiš ganđa, manđa, ganđa, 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 i seja jas od ganđa, i seja jas od ganđa, go pretvarame vo manđa. Zaradi to šo, jadenje neka ti da. Seja evo videl od včera, kaj šo je dopišujeme pesnama, znači ja včera ne apišem sam tugu, evo viš, kje vidite od prilika kako ispadna. I seja go puštamo ovo video. Genjeca čovanda, genjeca čovanda, odgovara, ta čovanda, ta če, tale, tale vanda, tale vanda. Talevanta. Gengje. Znači, tale gengje. I tako se napiše tekst. Znači, kako što kaže prethodno, ključ do uspjeha je samo da se upotreba zbor od ganđa manđa. Nije to od rasta, to jest njegovi od flow. Za ova pesna je mnogo specifičen, mnogo teško. Mene, realno, mi je teško da ovo... da go izemitiram. Sam uspeja, 50% uspeja, možda. I nekako zvučit kako, znači na drugive pesni, na drugive primjer pesni, ako staviš da zvučiš kako rasta, trebi onako kje kažeš nešto mnogo interesno, nešto kje kažeš ko... neko interesna prikazka. I brat, ja spomenam mama, mama, mama. I onda, mama, mama. A inače naprav cover na ovaj, ja, mama, evo, i ova taj slušnjite, evo. Znači, danas kad sam raspoložen, puštam sve što je. Link imate vo deskripcija. Gde sam stao, pa... Šta ti ja znam? Ne znam, gde sam stao, bre. Ne znam gde sam stao. Da ne dužim. Da ne, če da bobara me, kako je. Dolžam. Na srpski je dugujem ti. Pa da ne dugujem ti, evo, čujte. Studio D. Mene manđa, svuda manđa, duri puna panjca, puna benca, gromi cela glajca, oko mene geng je stobek zvanda. Oko mene manđa, svuda manđa, srkaj cela lajca, gromi nova glajca, oko mene geng je tale vanda. Para nema banka, nema veze pendisa, fena fanka, avo kombana kuka, politanka, čank, ovo se jede njam. Oko mene manđa, svuda manđa, v leto neka sranka, planina kenanka, neka nanka, Django, vo se jede njam. A? Gde si pošla, bre, matrico, gde si pošla, bre? Matrico, bre, gde si pošla, bre? Jebem li ti, matrico?